Дијан Хамдонович, добро утро во студиото. Завршивме со локалните избори у Тринава, анализа со колегата Дерала. Се уште се бавиме со некои последици од германските избори. Мислам дека ќе се бавиме до нова година, како што се чини дека Ангела Меркел уште ќе биде канцелар, но ќе видиме прерано, некако ја отпишавме од европската сцена и светска, па ќе видиме што ќе се. Да, сега велат дека таа ќе биде, ќе ја предводи Германија некои клучни самити кои што следуваат до нова година за европски, за еколошки прашања. Што и не е толку лоша варијанта, ако се земе во предвид дека нејзините наследници треба многу уште да учат за да го добијат тој. Да, и прилично се согласуваат со политиката која до сега имаше Германија, со исклучок на зелените кои што турка уште за една поагресивна агенда. Што е друго ново во светот? Има три работи кои сакам да ги кажам во интерес на време. Секако е први на она околу Британија, сакам малце да го одгатнам, бидејќи гледам во јавноста и во македонската и во јавноста воопшто во Британија има нели недостиг на гориво. Што се случува? Таму нема храна, криза, војска ки излегува на граница. Само да кажам, цените нас постарите не подсетуваат на едни бивши југословенски времења кога се чекаше. Кога се чекаше? Па и македонски во македонски така е. Со колони пред бензинските пумпи, но кавги, ограничување толку литри на околу литри. Бутка не возила. Та сега се случува во Британија. Да, но мотивите се други, не се поради недостиг на горивото, практично недостиг на гориво е пред се поради Брекзитот, односно ке практично да објасниме дека недостиг на возачи на камиони кои пренесуваат и дистрибуираат гориво до пумпите, особено нели на British Petrol, голем број на одење во пензија на возачите на камиони во Британија, а не примање на нови возачи од Европската унија. Тоа е реакцијата на Брекзитот. Да, тоа викаат баравте гледајте. Баравте гледајте. Во моментов колку што ја следам недостасуваат околу 100.000 возачи во Британија, некои од нив се специализирани како што се овие возачи на цистерни. Да, овие за British Petrol особено, но сега има недостиг и на храна. Па сето тоа го предизвитува системот. Но за волја на вистината да не гледаме вака од страна, ете и нив им дојде време. Британската влада најави дека ќе ја вклучи в армијата, но не со пушки се разбира, туку со воените камиони кои се нели имаат задача да ги снабдуваат борбените трупи во војна. Ургентно, ургентно одобрија негде како 5-6.000 визи за ургентен пријан на нови возачи. И веројатно владата на Джонсон во нај британски стил ладно и достоинствено ќе ја надмине проблемот, но она е она што го зборувавме предходната сезона. Што може од Брекзит тоа да се случи. Еве ова кој веруваше. Барем ние обичните, да. Недостиг на гориво, војска на улиците и тоа звучи многу страшно, меѓутоа се работи за тоа и поради тоа и сакав да го објаснам. Она што е второ исто така последица, сега ова не е на Брекзитот, но на состојбите во кои живее модерното време, коронавирусот, се вели дека коронавирусот го намал животниот век за 10 години, тоа е еден медицински дел, но еден социолошко-психијатриски дел е дека во САД се зголемени убиствата за 30% во однос на минатата година, што е уште еден дел од нашите анализи кои ги правевме јас и ти секојдневно, а тоа е што се случува во САД, малку-малку па некој ќе излезе и исфрли рафал на недефинирање цива. Да. И оно што е интересно според Светската банка, тие вода та статистика лоша, се смета дека САД се први, Мексико се втори, што нели имаме една друга перцепција дека во Мексико лета главата за најмала работа, меѓутоа САД имаат 6 пати поголем број на убиства на годишно ниво од што во Мексико, што дополнително прави една, би рекол, несигурност на тие граѓани таму, но и на целиот свет кој нели сака да оди во тој американ дрим. Морам да кажам дека се тоа стравични податоци, гледам дека Бајден се обидува со години што е право и околу законодавството за оружје носење, носење оружје и така, меѓутоа тоа лоби е пресилно. Лошо е само, сакам да кажам во интерес на времето што освен што е ова најголем процент на убиства од 80-тите години во САД, лошо е и тоа што имаме некој нов вид на тероризам во светот. Се стравува дека може би тероризмот би можел да влезе преку таа врата, таа мала врата каде што веќе нема да се плашат институциите, председателите, богаташите, гувернерите, други почнат луѓето, обичните луѓе да се плашат дека може би нешто ќе се случи на улица. Влевањето на личен страв како што беше и последица од болеста дополнително прави една психоза, ми се чини, не со компетентен, но од општо култура, ќе кажам, што дополнително ги прави нелагодно луѓето кои одат во продавница само да купат нели на мирници за денот и да ми се случи нешто што не ви треба. Притисокот е голем, стресот уште поголем, несигурноста се шири, така што
доаѓаат неубави времења во смисла токму на ова што го говориме, на општа едно општо чувство за безбедност. Среќа ние живееме во држава во која што тоа се уште е да. Далечен феномен, меѓутоа трендот е тој, трендот е тој. Како што се доцни и убаво кај нас, веројатно и ова лошо малку ќе задоцне, ама треба ние да имаме таа среќа ако ги видиме соседните држави, особено Србија која беше во војна, санкции, па и Хрватска, и таму има голем број на убиства и на оние грозоморни вести што ги слушаме, конечно и оние кланови и пресметките меѓу нив се исто така последица од тие некои психози, ако се земе во предвид какви све убиства се случуваат. Еве и вчера имавме една информација за татко кој нели ги убил своите 3-4 деца од чиста мира ги убил. Денеска дава изјава дека кога би можел тој повторно тоа би го направил, а зошто би го направил? Зашо човекот го сместија што е право во психијатриска клиника. Каде што треба, да. И како што треба се надевам дека и негата му ја пружат.